Воените оркестри на АРМ и Америка денес имаа заеднички настап со средношколците на Државниот музички училишен центар Сергиј Михајлов во Штип. Овој настан во градот се организира со помош на соработката помеѓу училиштето и Армијата на Македонија, а целта е да се допринесат нови соработки и пријателства за во иднина. Како што истакна директорот на училиштето Илија Ќосески, на настапот се представени композициите кои што учениците воедно ги изучуваат во текот на нивното средно образование. Денеска нашето училиште е домаќин на една убава манифестација каде што ќе се представат наши ученици и воените оркестри на Армијата на Република Македонија и на воениот оркестар на вооружените сили од Америка. Ќе се представат со неколку џез композиции, македонски шлагери, нашите ученици тоа што го изучуваат во нашето училиште, и со тоа оваа манифестација ќе допринесе до зближување за понатамошна соработка, па и наши ученици да ги видиме еден ден во воените оркестри. Овој настан во Штип се организира за прв пат, рече Ќосески. Тој останува дециден дека во иднина ќе има повеќе вакви настани. Со ова ги зближивме и армијата, воениот оркестар на нашата армија и на нашите ученици да научат како можат во иднина да бидат и тие дел од оваа организација. За прв пат ли се организира, еве? Да, за прв пат се организира во нашето училиште и општо соработката со воените оркестри е за прв пат. Инаку настапот се организираше во дворот на училиштето, а на истиот присуствуваа учениците, граѓаните, како и сите професори од училиштето, заедно со тимовите на армијата.